Средните училишта од Приле, Порде Чопела и Кузма Јосифовски Питу, како и основното училиште Блаже Конески, беа дел од проектот Nature Expedition, кој што се спроведе во координација со Сдруженијето за мотивација и развој на комуникација и диалог. Целта на проектот е промоција и поддршка на работата со мермерот како обележје на овој регион, рециклирање на мермерот и зачувување на животната средина. Како дел од проектот, учениците од Средното училиште Орде Чопела го создадоа и првиот оригинален македонски зачин кој што сега го носи името на ово училиште. И како круна на овој проект се фактички всушност мермерните градини кои што ги засадивме со ароматични билки, од кои што учениците со поддршка на исклучителни професори го создадоа можеби првиот македонски зачин, ароматична градина Чопела. Тоа е навистина уникатен зачин со по своите својства, по својот вкус. Овој пат значи се посветивме исклучиво на овие простори на Прилепскиот регион, кај што навистина има толку ендемски форми на растенија и ендемски форми на билки, од кои што ние инспирирани токму така ја направивме и оваа градина која што ќе сведочи секогаш ќе остане во нашето училиште, во училиштето на Чопела, да сведочи за едно време, за еден проект кој што навистина изворот на природата го преточивме во помали градини. Проектот се спроведувал во три етапи: истражување на културното и историско наследство на градот, изработка на мозаици од мермер и создавање на мермерна градина. Изработија терариуми, масло од зачински растенија и на крај посадија семки од различни видови на растенија. Како заокружување на ова патување на нашите ученици, значи изработена е оваа мермерна градина од цветни зачински растенија и обележје за нашето училиште ќе остане ароматичната градина Чопела како дел од овој проект. Проектот е поддржан од Словачката амбасада во Македонија.